Почитувани наши радио пријатели, почитувани Facebook следбеници кои што не гледате и слушате истовремено на фреквенцијата 96.8 FM, како што и спомнавме на почетокот на денешното издание во радио што се гледа, најпознатото македонско популарно музичко дуо ДНК слави еден навистина фантастичен јубилеј, 20 години музичка кариера. Тоа, Бога ми, не е за поценување, како што вие кажавте во неколку коментари на нашата Facebook страница, дека навистина ова дуо е оригинален македонски бренд кој што обстојува 20 години на македонската поп музичка сцена и заслужено слави 20 години музичка кариера. Токму заради тоа, ние ќе се поврземе вака виртуелно со Андре од ДНК. Тој малку ни е во животна фрка, нормално е, секој македонец, секој човек го има своето секојдневие, но успеавме да го фатиме и ќе го искористиме десетина минути да ни каже околу се она што ќе се случува на 3 декември во спортскиот центар Борис Трајковски, каде што ќе биде и јубилејниот концерт. Ја му посакувам добар ден на Андреј. Се надевам дека се слушаме и дека се е во најдобар ред со видеоврската. Се слушаме. Одлично. На почеток сакам најискрено да ви честитам за јубилејот, 20 години музичка кариера на ДНК. Навистина не е за подценување и тоа е одлично од ваша страна. Добро, повторно ќе се поврземе, знам дека е тука Андреј. Тука сум, да. Одлично, одлично, да, се слушаме. Тоа е да, повик некој. Така, да. Тоа е до повикот, до врската, се надевам дека ќе успеат нашите гледачи и да те видат, ете така, да ја стабилизираме врската. Реков, славите еден одличен јубилеј кој што не е за подценување, 20 години музичка кариера, 20 години на македонската поп музичка сцена, па како е да се биде 20 години на ова наша македонска музичка естрада? Па тешко е да издржиш во оваа земја поише од неколку години, камоли 20. Така да, што да кажам, со напорна работа, со многу голем труд и љубов кон ова што го работиме, заедно со Панчо, и се разбира интеракцијата со публиката, и публиката ако не те прифати, сигурно немало да траеме 20 години. И еве, во име на тоа, на целата таа благодарност кон сите новинари, кон сите наши пријатели, кон целата публика која што не прати сите овие години, време е и да направим една, нели, роденденска журка и сите заедно се собереме и да го прославиме тој јубилеј. Добро, вака кога човек ве гледа 20 години, двајца на истава сцена, добро, научивте како да се трпите, така викат приречени, како се трпат овие 20 години? Да, како се трпиме, се сакаме, се караме, се има како и во секоја друга врска, исто како, нели, во секоја друга пријателска врска, во фамилиарна врска, во, не знам, врска со девојка, се навикнуваш на плюсовите и на минусите, да кажам, на од едниот кон другиот, се адаптирате еден на друг и се разбира доколку има, доека постои разбирање, љубов и желба кон она што го работите. Тоа е нешто нераскинливо. Еве, ние да речеме, со овие 20 години работа сме докажале дека сме поминале се буквално и сито и решето. И сме докажале дека може да се обстане во нашава земја со работа со која што сакаш да работиш и дека можеш да просперираш. Така да ќе видиме како ќе биде понатаму. Сеја за сеја, фала му на Бога, добро. Знаете да изненадите секогаш со различни музички теми и понекогаш ќе сврлите некој видео кој што стварно наликува на нешто сосема различно од македонскиот музички етер, но последно ова кое што го извадовте, а се снимаше во Турција, една љубовна приказна романи која што навистина, кога, ајде еднаш кога ќе се прегледа видеото на YouTube, но два пати, три пати и веднаш станува тоа, влегува во мозокот и веднаш станува певливо сето тоа. Да, па знаете како, може би ете една од формулите кои што искочила како
да, како добра формула. За нас е тоа дека ние жанровски експериментираме, правиме различни типови на музика заедно во, нели, во студиото кај нашиот, како што ние сигурно рекуваме, брат и трет член Лазар Цветковски. И имаме буквално стилски различни нумери од типот на, не знам, рок, на блуз, на R&B, на еве предпоследната со Джамбо Агушеви, нели, односно предпоследната, да, ако утре ме нема, да. Една љубовна балада, да, како се викаше, на врв на јазик ми е, Милион денови, значи предпоследната нумера и последнава нумера Романи. Се чувствуваат сите тие стилски различни жанрови музички во нашите нумери, и веројатно тоа е она што не прави различни од многумина, и прифаќаме различни типови на публика. Значи имаме публика од 15 до 55 години, и таква се надевам дека шаренолика ќе биде публиката во однос на возрастите и на нашиот концерт. Бидејќи сепак со овие 20-ти на години веќе сме одбележале неколку различни генерации со песни кои што ни ги слушале од почетоците, како, не знам, како Таа тоа го крие, Пази се од мене, Навлече на тебе, Полна месечина, па еве се до ден денес, како Ако утре ме нема и Последнава Романи. Така, ајде да ги информираме нашите гледачи, односно слушатели, кои што веднаш реагираат со срцинја на нашиот разговор тука на нашиот Facebook live stream, што се ке се случува, ке има ли изненадување на овој јубилеен концерт. Јас некаде прочитав дека Панчо и Андреј ке стојат за нивните фанови и по завршувањето на концертот, да, се додека треба и додека сакаат фановите нешто да им се напише, некој автограм, некоја фотка се разбира ке помине тука. Апсолутно, знаете како, ние никогаш не сме се доживувале дека сме над некој друг, така да тоа ќе го покажем и после нашиот концерт. Ние сме пред се тука за нашите фанови, нашите пријатели, сите што сакаат буквално после концертот ќе може да се дружат со нас, да се сликнат со нас, да добијат автограм. Едноставно сакаме да им се заблагодариме на сите присутни таму што овие 20-ти на години се до нас. Така да и не поддржуваат, и заради тоа сме и тука. Ради нив. Иначе што е до изненадувањата, ќе видите на самиот концерт, имаме неколку гостувања. Една интересна комбинација е, можам да наречам интересна, песната што ќе биде изненадување, што ќе отпееме со нашиот Наум Петрски, нели, обично не прашува луѓе каде се вие со Наум како народно и забавно, ама ние сме многу блиски пријатели и можам да откривам за Наум дека на почетоците бил страшен рокер. Така да. Но и вие знаете како дуо секогаш да се вклопите во таква ситуација, кога можете да се склопите со песната за европско, па сега со Джамбо Агушеви, тоа веднаш се забележува и се гледа. Апсолутно, да, знаеме да се адаптираме одма, затоа што... Ете, тоа ми беше и муаветот. Знаете, веднаш да се адаптирате на било каква музика. Јас мислам дека и ако излезе некој микс народно и вашето ова забавно, веднаш може тоа да се спои. Много Апсолутно, е ако има убава приказка во сето тоа, и ако има добра мелодија, зашто да не? Значи, музиката е универзален јазик. Буквално се што е добро, или е добро, или не е добро. Така да, ние сме исто така и со Панчо многу изнаслушани различни видови на музики, затоа немаме никаков проблем да се адаптираме на секаков стил. Тоа, ете, сега за сега тоа се покажува како успешна формула и за тоа сме тука. Така, ама и гледам на последниот видео спот и ова девојките веднаш се адаптираат на вас кога гостуваат во вашите спотови. Знаете и тоа да го бирате, знаете. Да, е, повидиш, има нешто и у тоа, се адаптираат и они на нас, да. Добро, ајде кажи ми... Примерно, добро, одличен е спотот, додека оди разговорот може да го гледаат нашите Facebook следбеници кои што ја следат нашата програма. Сакав да прашам, добро, од вас двајца, кој ги бира песните што треба да ги пласирате? Дали работи некој менеджерски тим заедно со вас кој што се грижи за тие песни, или вие клавате последно, ова ќе биде? Знаете како, последниве години можам да кажам дека дуото кое што ги
произведува песните во лабораторијата на музичкото студио на Лазар Светковски се Лазар и Панчо. Јас сум малце по-пасивен тип. Во смисла, они ги оргестрираат, ги диригираат работите, да речеме, бидејќи се цело време заедно во студио, ако искочи некоја интересна тема, ќе ми се јават, ќе влетам јас во студио, ќе снимиме мелодиска линија, едно друго, и ќе видиме уште од одма се чувствува на кај каде оди тоа, дали има, нели, дали има потенцијали... Дали има музички пулс кој што ќе допре до публиката? Пулс, абсолютно, музички пулс, дали ќе допре до публиката. И сега за сега, фала му на Бога, не сме се плашиле да експериментираме, да одиме во различни насоки. И тоа се забележува. Секоја песна ви е добро подготвена и добро пласирана во вистински момент. Многу убава забелешка имате и вака искрено можам да ве пофалам како новинар, одлично сте ги разгледали и согледале работите околу добро, вас. Добро, јас морам да ви кажам дека моите мали синови нонстоп слушаат вашата музика, така да сакал или не, морам да слушам јави ми ако утре ме нема и морам да слушам некој такви. Тогаш ништо, кажите им на синчињата дека имаат две карти за нашиот концерт. И 4 ако дојдат со девојките, се разбира. Добро, по големиот може да дојде, по малиот, тоа е четврто отделение. Кажи ми, рече дека ќе има многу гостувања на вашиот концерт, спомна Наум Петрески. Јас мислам дека ќе има и некои трубачи така, ќе има и гостин од Ресен. А можно е да биде овде некаде ми се премота Џено Мончаревиќ, дали е можно да биде на концертот? Ајде тоа да го оставиме како некој изненадување. Инаку што е до гостите, ќе има, нормално, ние имаме доста соработки. Ќе биде Магдалена Цветковска, ќе биде Тамара, ќе бидат Јанг Дади, еден млад... Добро, и тој го слушам, да, Јанг Дади. Таско едно фино момче, младо. Така да, ќе имаме Джамбо Агушеви, тоа ќе биде, можете да замислите, кој ќе искочат на сцена со... Тоа ќе биде фешта. Со фешта, буквално, да, и едвај, да ви кажем искрено, едвај чекаме да се случи овој евент во концертот во сабота, затоа што ние, како да кажем, како буквално као да ни се раѓа ново дете, до тој степен сме возбудени, и едва и чекаме да го изразираме заедно со нашата публика да си ги спееме сите наши хитови што сме ги извадиле минативе 20 на години. Е, сега поминале 20 години, што би сменил ти, кој хит не би го промовила во овие 20 години, сега да ви речат од сите тие хитови, кој би го тргнал настрана, а кој би, не знам, би го ремастерирал, оти сега во мода е ремастеринг да имаме. Ремастеринг, да, добро, тоа прават сега на старите песни ремастеризирање. Ние, фала Богу, не сме толку стари, добри ни се продукцијски песните. Меѓутоа, што е до прашањево, ние имаме скоро 70 на 65-6 негде синглови издадено од почетокот на нашата кариера, што е негде 5-6 албума, значи ако ви соберете на парчиња, на носачи, на звук. И не знам кое би го одвил, затоа што секоја песна во тој момент која сме работеле, сме имале посебно чувство и сме ја гледале како, да кажем, како прве, како буквално како првенче, како прво влагање во студио, и сме дале многу емоции, труд и работа за секоја парче. Така да, е сега, која од нив, некоја од нив станала поголем хит, некоја станала помал хит, меѓутоа во секој случај не би мене лично, јас лично, како Андреа, не би трнал ништо, почнувајќи од првата песна, Девојка за Везден, која што од денешна перспектива, ако ја гледаме, ваке ја слушаме, може би малку е, да наречам, наликува како една интересна, млада, хумористична песна, меѓутоа, сепак во тоа време која сме ја издале, за нас било тоа едно скапоцено парче музика, така да не би можел да одвојам која би ја трнал, која не би ја пуштил во етер. Ако некоја трнеме, може би целото патешествие ќе беше другачие. Значи, дефинитивно сме правеле прав избор со песните што сме ги пуштали и фала му на Бога, тоа еве се докажува дека е така. Има една реакција од наш слушател, односно гледач, вика, праша го, вика, Андреј, дали некогаш, еве, кога ќе изгледат некоја песна и ако не им се бендиса, какви се меѓусебните реакции со Панчо? Дали меѓусебно си даваат поддршка за наредната или ете, јас грешив, не па што сака, нека биде?
Знаете како, ние во принцип не пуштаме, еве одговор до слушателот, ние не пуштаме песна од студија доколку не ни се допадне на сите. Ако на почетокот нешто на некој нешто не му се свија, работиме на тоа да дојдеме до финалниот продукт, затоа што секое парче кој ќе почнеме да го работиме на почеток е сурово и не е уште готово. Не можеш да знаеш како ќе изгледа на крај, додека не се испеат вокалите, додека не се снима и рефренот, додека не се снимат пратечките вокали и се разбира на крај доколку златните раце на нашиот продуцент Лазар Цветковски не го испродуцираа тоа парче како песна. Е, тогаш веќе знаеме точно на што сме и дали таа песна е убава за пуштање или треба да се доработува. Така да, отплика така одат работите во студио. Така. Кажи ми, со кој ви е најмерак да соработувате? Сте направиле дуети, со кој ви е така? Спомна на концертот многу гости, многу ваши пријатели. Имате ли некој музички колега со кој ви е најмногу мерак да влезете во студио и да направите некоја песна? Па искрено, сите соработки со Тамара, со Магдалена Цветковска, со Врчак на почетоците, значи оставиле ни еден печат на едни песни кои што оставиле печат буквално за различни типови на генерации. Со сите тие соработки што сме ги имале со нашите колеги, биле многу интересни моментите на снимање у студио. Имало доста позитивни моменти, зезања, смеења, нормално надополнувања. Така да, сите како профили се уникатни, се посебни како луѓе, и Вршак, и Тамара, и Магдалена Цветковска, и Јанг Дади, и Таско, и со сите кои што сме соработували, и сите тие парчиња се посебно драги. Така да нема да престанеме, сигурно ќе имаме и нови соработки со други колеги. Меѓутоа, сето тоа зависи од нумерите и од песните кои што ги работиме во студио. Доколку таа песна нели бара да има некаков тип на вокал, ќе ни текне пример, еј, можна на оваа песна е убаво да гостува таа личност, им се јавуваме, ги покануваме, се разбира, доколку сакаат да ни гостуваат на песната, и отплика така ода тие работи. Така, Романи е последниот сингл кој што го издадовте и го затворивте албумот кој што се вика 20. Колку синглови ќе има на тој албум и кои се влегуваат во тој албум? На тој албум има 12 песни. Значи, сега не ме фаќете за збор, треба да различнам точно меѓу кои овие Македонија на Европско, значи Ако утре ме нема, Романи, Милион денови, сите, да речеме, овие 12 на песни се можам да кажам шлагот на тортата на нашето 20 годишно работење. И нормално го крстивме албумот 20, затоа што како другачи да го крстиме, 20 го крстевме. И мислиме дека ќе им се допадне на слушателите. Ќе имаат нормално сите кои што ќе сакаат по некоја симболична цена, мислам од 200 денари ќе се продават сието на нашиот концерт. Таму прв пат ќе го пуштиме во продажба. И ете, ги чекаме луѓево да се журкаме. Одлично. Морам да те прашам пред да привршуваме со нашиот разговор, затоа што знам дека си така во секојдневие во гужба. Во гужба. Што мислиш, Андреј, дали државата поддржува вакви проекти? Не е малку 20 години. Па е, прашање овие може би најна место за овој наш конкретен проект, концерт. Ние побаравме некое барање од државата, меѓутоа државата, за жал, не ни искочи. Не баравме ние финансии, баравме некоја поддршка од други аспекти. Државата буквално во, не знам зашто, од ниједен аспект не ни искочи во пресет, односно Министерството за култура. Без разлика дали тоа на некој од луѓето кои што раководат во тоа министерство им се допаѓа нашата музика или не, мислам дека кој да е, ако 20 години работи нешто публика која што публика, и тоа во голем број што го прати тоа што го работи, посебно во музичка сфера, зборам за нас уметниците, дека е убаво државата барем на некој начин да застане позади таквите уметници. Онака малку ни ги има
и музичари, па и уште на тие што ги има да не им помагаш, немам коментар, едноставно не добивме никаква поддршка од државата, за жал. Добро, тоа е тоа. Е тоа. Но би те прашал да не забравиме каде се можат да се набават билети и влезници за сите они кои што сакаат да дојдат. Знам дека Прилепчани ќе дојдат во огромен број. Каде можат да најдат билети? Ти, дали се веќе продадени имали? Па да, интересот е огромен. Неколку блокови се веќе продадени. Ние баш, како се вика, објавуваме на нашите социјални мрежи, на нашите Instagram профили, линкови на нашата официјална ДНК страна на Facebook, линкови од tickets.mk, каде се може да се поди, да се нарачаат, да се има броеви за резервации, значи, така да, све е транспарентно, буквално може на нашата страна ДНК да влезат и да видат точно каде може да се набават и карти, каде може да се резервира, доколку сакаат да резервираат долу, коњо поисо, VIP и такви работи. Достапни сме, тука сме за сите и го гледаме целиот овој евент како едно големо дружење помеѓу многу пријатели на едно место. Така да, така би го опишал концертот. Така, во кратки срти, не само евент, не само забава, туку огромно дружење со сите оние кои што го следат музичкиот ваш концепт. Морам да те прашам на едно прашање од наш слушател. Вика, тие направија песна за Македонија на Европско, но штета што не појдовне во Катар на ова светско првенство, сигурно ќе направи и песна за Катар. За кого навигаш, морам да те прашам? Јас ќе го поздравите слушателот, ама јас сум тотален антиталент за спорт, така да немам спојба за спорт. Ќе го прашувате Панчо, он е експерт, буквално и него му се поголем дел од нашите фудбалери, многу, многу блиски пријатели. И затоа ќе биде таа песна на албумот, така? Да, дефинитивно. Македонија на Евроско искочи еден страшно добар хит и спотот беше едно фантастично искуство. Сите фудбалери буквално ни гостуваа во спотот, ни испратија видео од земјите во кои што играат, така да плюс нашата естрада не поддржа. Стварно беше интересно и песната искочи многу добро и штета ете да бевме ние делот од цела оваа, да кажам, огромна од овој голем мундијал во Катар, сигурно ќе направиме уште една хидна по повод тоа. Меѓутоа, ајде со Господ напред, нареден пат. Така, и на крајот, нема да задржувам повеќе, кога доаѓате во Прилеп, повторно бевте на Пиво Фест, одлично си поминавте, кога се враќате тука на концерти, забава, приватни журки, семејни веселби, крштевки и така натаму? Па еве, можам, она што можам да го кажам, дека стварно многу во си поминавме на Пио Фест, таму имаме и минатиот пат, и овој пат, и оваа година имаме стварно убава публика, многу обожаватели, луѓе кои што ги пеат од се срце нашите песни со нас, и дефинитивно, еве, после концертов, најверојатно пак ќе ставиме, нели, на мапата на нашите настапи, ќе го ставиме градот Прилеп и се разбира пред нашиот настап, ќе дојдеме ке вас во радио, нели не вака онлайн, него да си се видиме на раа таму и таму да направиме едно интервју. Добро, јас знам дека ако не бевте во Скопје, ако бевте тука во Прилеп, мислам, ако беше дуото во Прилеп, сигурно немаше да се вика ДНК, ќе се викаше Пичлемиња или Мангупчиња, нешто такво. Како и да е, ти благодарам за одвоеното време. Ви посакувам следниот голем албум да го носи името 40, не 20, значи после 20 години, вака повторно да си помуабете име, може би во многу постаро издание, но навистина ви посакувам голем успех. Едноставно знам дека ќе поминете фантастично. Ја знам вашата публика, не сакајки или сакајки ги слушам вашите композиции, ги знам да ги пеам. Тоа ми е така во времето, така ми е дојдено. Знам дека ДНК ќе обстојува и покрај тоа што едно време изјавивте дека еден може да се оцели од ДНК, па после тоа како ќе изгледа ДНК, не знам, но навистина од срце екипата на Радио Пела, затоа што вашите хитови одат на нашата радио програма, ви посакува успешна понатамошна кариера, дај Боже да обстојувате уште долго време и вашите наследници само да го наследат името ДНК.
Дај Боже, ви благодарам многу и фала ви, морам да кажам искрено многу ви благодарам прво пред се на вас новинарите, затоа што 20 години едни без други не можеме да функционираме, не пратите од самото постоење и фала ви што еве афирмирате посебно вас како радио Македонска музика и што стоите позади тие вредности. Многу ви благодарам и ве чекаме на концерт во сабота. Благодариме, секој добро, имај убав ден и нормално кога сакаш можеш малце така побарај на интернет затоа што дотаму не се слуша радио Пела, ама ако напишеш radiopela.mk сигурен сум дека ќе слушнеш твоите хитови на нашата македонска забавна радиостаница која што има на нашиот портал, значи строго македонско забавно, на нашиот портал radiopela.mk, затоа што ДНК хитовите одат, па да не речам преку 5 песни, секоја песна ваша. Многу ви благодарам и ве очекуваме сите, еве покана до цел Прилеп, дојдете да се зезаме, да пиеме по некоје пивце нормално и да ги спееме сите наши песни. И фала ви уште еднаш што ви бев гостин, па се гледаме во сабота и после тоа нормално. Имај убав ден, секое добро. Пријатно, поздрав. Ние продолжуваме, се разбира со нашата програма, слушаме повторно романи, нешто љубовно од ДНК. Радио што се гледа, продолжуваме да ги следиме и настаните понатаму. Пред мене стоја.